Традиционално веќе Општина Струмица го одбележува Меѓународниот ден на учителот, донесен од УНЕСКО 1994 година, и навистина претставува одлична можност, одлична прилика да се потсетиме на сите слабости во нашето образование, да ги издадеме сите пофалби на страната на учителот, да се потсетиме дека постоиме заради учениците, заради децата и дека квалитетот во образованието е буквално еден плафон кон кој што сите мораме вечно да тежнееме со цел за негово подобрување, се разбира. Општинските основни и средни училишта во Струмица навистина се за респект во нашата земја. Сме секогаш едни од прворангираните во општеството, но секако тоа не треба да ни даде за право да не правиме дополнителни напори за подобрување на квалитетот на образованието, од самите услови во образовниот процес, така и во подобрување на наставните планови и програми, сите заложби за дополнителна настава, сите натпреварувачки активности кои што се случуваат во текот на образовниот процес заради афирмација на самите ученици, училишта, но и на нашата општина Струмица. На тој начин ќе градиме поздрави, подобри генерации, на кои што сигурно наша обврска е да го оставиме општеството после нас. Јас сакам да искористам приликата на сите учители, наставници, професори, да им го честитам Меѓународниот ден на учителот и да им посакам на сите пред се многу успех во прекрасната и благородна професија која што ја извршуваат, а секако здравје и среќа на личен план.